Милена Ристова Михајловска, автор на повеќе монографски публикации, уредник и рецензент на над 90 публикувани стручни, научни и уметнички трудови. Нејзиниот поетски ракопис „Запирка“ ја доби наградата „Бели мугри“ за млад автор до 35 годишна возраст. Оваа година искрено за прв пат конкурирав. Конкурсот е таков да апликациите се поднесуваат под шифра. Трочлената комисија во состав Славчо Ковиловски, Васил Тоциновски и Јованка Христова, ете, одлучија стихозбирката „Запирка“, мојата стихозбирка, да биде наградена со престижната награда „Бели мугри“. Стихозбирката „Запирка“, нејзината тематика, се карактеризира со пет циклуси. Нејзината форма претставува поезија за читателите и прирачник за пишување на хаику поезијата. Со најава за нејзина промоција, Михајловска вели: Промоцијата традиционално се случува на 22 декември, зависно од состојбата сега, ќе се донесе одлука дали тоа ќе биде промоција во Скопје со физичко присуство или ќе биде онлайн, како и да е, ве очекуваме и вие секако да бидете наши посебни гости. Пандемијата со COVID-19 се одрази врз книжевната литература, но дали е поттикнато отворештвото кај писателите? Да бидам искрена, во текот на оваа година навистина имаше голем број активности, со оглед на тоа дека не секогаш се бара физичко присуство за пишување, за творење и за издавање на книги, така што единствено претрпеа некои поинакви ситуации промоциите, со оглед на тоа дека повеќето се одржуваа онлайн. Меѓутоа, сега кога, еве, во текот на оваа 2020 година, бидејќи повеќето публикации во кои јас бев вклучена како уредник, како приредувач, како автор, како рецензент, ги работевме тимски, навистина, еве, со електронските комуникации ни беше лесно да комуницираме, да си препраќаме материјали, така што можам слободно да кажам дека издавачката дејност нема некои, да речем, сериозни недостатоци со целата оваа ситуација, освен начинот на промовирањето.